Прво да ви се заблагодарам за вашето присуство на дено на отворените денови на Управата за воден и матични книги, кои се организира значи за прв пат од страна на Управата за воден и матични книги. Значи поводот кој е? Поводот е значи воспоставената практика на владата на Република Македонија со цел значи да се приберат мислење од страна на граѓаните, како и да се излезе во пресред на решавање на нивните проблеми. Проблеми кои што се од надлежноста на Управата за водење матични книги, значи матичните книги на родени, венчани и умрени. Значи при обраќањето во Управата за водење матични книги, како проблеми се јавуваат уписите на новороденчиња од странство, како и уписите на дополнителните уписи на деца родени во Македонија, кои што се надвор од болниците. Значи овие отворени денови траат во 8 подрачни одделенија низ Република Македонија, како и во централата на Управата за водење матични книги. Значи по еден ден во секое подрачно одделение.